Мрежата за заштита од дискриминација започна со кампања за покренување на јавната свест за недискриминација. Кампањата под слоганот „Дискриминацијата завршува со мене“ ги повикува граѓаните да не молчат пред дискриминација, да ја спречат и да ја пријават. Мрежата за заштита од дискриминација на јавна трибина во Струмица ќе ги претстави предизвиците во спроведувањето на Законот за спречување и заштита од дискриминација на локално ниво, како и функционирањето на локалните механизми во полето на превенција, спроведување и заштита од дискриминацијата. Воедно на настанот ќе биде презентирана и новата национална кампања. Кампањата има за цел да испрати порака дека дискриминацијата има бројни негативни последици по индивидуите и по општеството како целина, како сиромаштија, насилство, социјална изолација, повреда на достоинството, неможност за професионален напредок, ниско ниво на образование, намалена самодоверба, нарушување на физичкото и менталното здравје. Истата повикува на почитување на еднаквоста од страна на сите граѓани, бидејќи таа е предуслов за постигнување на благосостојба на целото општество и клучен принцип загарантиран со устав на државата. Кампањата повикува на еднаквост, спречување на дискриминација и неучество во неа.